Во одбележувањето на 8 април, Светскиот ден на Ромите, денеска и утре ќе бидат организирани поголем број на активности, во кои ќе бидат вклучени невладините организации, и тоа Здружението на граѓани Авена, Здружението Еднакви за сите и Центарот за култура Светла иднина. Здружението на граѓани Авена своите активности ги започна денес со посета на децата од проектот Инклузија на деца Роми во градинката Павлина Велјанова, клон Ѕвездички. Проектот Инклузија на деца Роми веќе 11-та година по ред се реализира во детската градинка Павлина Велјанова. На самиот почеток проектот се реализираше само во објект Клон 4, сегашен објект Цветови, за да пред 3 години го прошириме и во овој објект, објектот Клон 2 Ѕвездички. Со оваа програма се вклучени околу 25 деца на различна возраст. Самиот проект започна кога беа опфатени дечињата од 5 до 6 годишна возраст, за да пред 2-3 години го прошириме и бидат опфатени деца од 3 до 6 годишна возраст. Овој проект, како и за установата, така и за децата од ромската националност, значи многу, затоа што овде добиваат комплетна услуга на социјализација, згрижување и воспитување на деца, паралелно со нашите македонски дечиња, со тоа што тие се комплетно згрижени бесплатно. Овој проект го поддржува Министерството за труд и социјална политика, Ромскиот едукативен фонд, локалната самоуправа на општина Кочани и детската градинка Павлина Велјанова. Значи, во пресрет на утрешниот ден, 8 април, Меѓународниот ден на Ромите, со пригодна манифестација, ќе ги поздравиме сите припадници и ќе им го честитаме токму овој ден на сите Роми, почнувајќи од дечињата, па до нивните родители и нивните семејства. Ние како секој година, веќе ние од 2006-та, па до ден денеска го одбележуваме, мислам, дено. Сега оваа година уклучени се и повеќе невладини организации и се распореден е буџетот. Ние активности имаме денеска приредбата, значи, проектот што е се вклучени деца Роми во инклузијата, преку Будимпешта што е проектот и Министерството за труд и социјална политика, туку исто кофинансира и локалната самоуправа. Утрешниот ден, 8-ми, имаме спортски натпревар во основното училиште Раде Кратовче, каде што ќе се вклучат деца Роми, македонци, мултиетнички, Раде Кратовче, Никола Карев и Малина Поп Иванова. Најштекни се тие моментално. Здружението на граѓани Авена за утре организира турнир во мал фудбал со деца Роми и Македонци од основните училишта Раде Кратовче, Малина Поп Иванова и Никола Карев. Здружението Еднакви за сите за утре во 18 часот организира свечен коктел за Ромите во Ромскиот младински клуб и презентација на ромската историја од страна на поетот Сабри Демиров.